Изгоре црквата во Богданци, пеплоса на внатрешноста на православниот храм Свети Атанасий Велики, во пожарот што избубнал утрово околу 10 часот. Свештеникот вели дека бил присутен кога пламените јазици почнале да се издигаат над црковниот кров. Веднаш интервенирал и успеале да ги спасат иконите, но за жал не и олтарот. Бевме присутни овдека, изби од кровната конструкција пожар. Беше јавено во пожарната, веднаш дојдоа интервенира и колку што можеше се спаси, али материалната загуба е голема. Се надевам дека таа ќе се надополни, меѓутоа духовната вредност и духовната загуба не е никош да ја надополниме. Жителите на Богданци во шок, потресени се од немилиот настан кој утрово го вознемири градот. Голем дел од нив притрчале на помош, но за жал не успеале да ја спасат старата црква. Јас кога дојдех беше зафатено на цело. Не се овој тука. Ва пластиката горше. Од тука од водел е почнено. И што да правим? Вода ба пожарната не беше дојдена, а он си горе. Нам дојде с малце вода, нам уклучи од хидрантот, па да. А сега во да можеш да веруваш што ти што може да се случи. За една секунда додека видмо оти горе, тоа се беше во пламен. Голем беше пламен, што не можеше да. Ветер дуеше многу лошо, што не можеше никој да се спаси ништо. Повеќе го спасија нешто и кунто што е најважно, а објектот макар што лани беше реновирано, поправено се. Богданци нема своја противпожарна единица, па чекале да пристигнат цистерните со вода дури од Гевгелија. Поради тоа и штетите во црквата Свети Атанасий Велики се огромни. Црквата Свети Атанасий Велики во Богданци речиси целосно изгоре. Денеска во 10 часо избувна голем пожар, кој ја зафати кровната површина, но го уништи и внатрешниот интериер во црквата. Причините за пожарот се уште не се познати.